Делчево ќе биде прва општина која ќе ангажира лице со попреченост за потребите на општината, изјави градоначалникот Гоцевски по повод Денот на лицата со посебни потреби, 3 декември, кој од утре започнува да се одбележува со традиционалните денови на хуманост. Која е целта? Значи, целта е подигање на свеста и поддршката кон овие наши сограѓани, тоест лицата со попреченост. По повод овој ден сакам да најавам дека јас како градоначалник активно веќе работам на ангажирање на лице со попреченост, дали тоа ќе биде во општина Делчево или во јавното комунално претпријатие, допрва ќе го доточниме, но до крајот на годината, еве, ветувам овде од вашето студио дека општина Делчево ќе биде првата општина која што ќе ангажира лице со попреченост за потребите на општината или на јавното комунално претпријатие. Во рамките на програмата е промоција на инклузивната кукичка на надежта. Сакам да најавам дека веќе од 3 декември ќе поставиме кукичка која што е во сопственост на општината, тоест ќе биде кукичка на надежта, каде што секој еден наш сограѓанин ќе има можноста да донира, дали тоа било пакетчиња, дали храна, дали облека, дали постелнина, за да некому чиј што оваа е поддршка потребна, истиот да отиде кај таа кукичка на надежта и да си ја земе за негови потреби.